Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Оно што јас го имам како информација е дека не знам како се провлекол тој услов од 60 години, кога би требало, во постарите верзии ми се чини дека беше возрастната годница. Да, беше повисока и може би тоа би требало да биде предмет на некаква законска измена. Меѓутоа, во постојниот закон тоа е императив. 60 години и нема повеќе дискусија, тоа е тоа. Не го разбирам тоа, треба да бидат помудри, позрели. Зошто тогаш толку ја ограничуваат возраста? Може би на 70-80 години уште подобро би расудувале. Ограничување има секаде, да, и во Европа и во светот, тоа мора да биде некако лимитирано. Дури да речам, се чини дека во Германија минимумот е 25 години. Се смета дека со полнолетството до 18 години ви е баш доволно и немате видик, искуство и така натаму, што пора да бидете. Ние сега имаме суди и поротици со 18 години. Со 18 години суди и поротици. Имаме суди и поротици со 18 години. Тој во нашите монитори што ги работим, се среќаваме со такви. Меѓутоа, Стојле, пак ви кажам, значи не е проблем нити паричните средства, нити е проблем возраст и годините. Битно е кога тој судија поротник веќе се нафатил да ја врши таа функција. Неговата совест и неговото ниво на одлучување треба да биде рамноправно и еднакво со студиите кои нешто му го дава. Тие се поставуваат во таква ситуација, значи да бидат само малку примери со гласачка машинерија. Тие примери раштански лози, да, Значи, еве, јас бев на Алфа емисија од Сашо Димовски, слушнав дека во Битола за еден битен функционер поранешен, така го именува, не знам точно кој, кај што двајца поротници го надгласале судијата. Да, ама на апелација пак... На апелационниот суд го укинале, а вратиле назад и заради тоа што, еве, предпоставувам дека имало некој притисок да мора да биде осуден, ги менуваат судиите поротници кои го изгласале тоа и ставаат нови за да го поминат судија. Тоа законски можно ли? А пак менување... менаџирањето кое треба да го изврши председателот на кривичниот суд, дали е Скопје, дали е Гостивар, дали е Тетово, дали е Штип. Тој треба пред да ги назначува да има јасна слика. Тој знае кога се родени, колку време може да трае, отприлика да предпостави колку рочишта би можеле да издржат, дали тие судии поротници утре може да бидат проблем. Еве пак ќе се навратам на тенте. На првото судење јас му кажав на судијата: "Не можам тоа што вие за 2 години не сте го решиле предметот, јас да го решам за 2 дена." Тој бараше од мене за 2 часа да го разберам предметот со увид во предмет. Треба некој програм, ќе стават некои лица и одма да им извади колку може да биде, колку години. Го имаат тие сите податоци, сите председатели на судови ги имаат тие податоци за судиите поротници. Тие треба да направат оптимална проценка дали тој предмет може да трае 2 години или 1 година или може за 6 рочишта или за 10 рочишта. Молим за интегритетот на судијата поротник. Ајде еден пример. Значи, во случајот 27 април, првавиот четврток, со дополнителна проверка е спречено судија поротник да биде учесник на протестите на крвавиот четврток, само што не се здобил со кривична пријава. Дали го знаете тоа? Значи, председателот на судот го назначил судијата поротник во случајот 27 април. Ке го назначил да биде дел од советот, меѓутоа тоа не се случило, бидејќи сега, еве, ако ми дозволите, при проверката на поротниците се утврдило дека еден од нив, значи тоа е веќе избран, има формално донесено решение од судскиот совет дека е поротник во кривичниот суд. При проверка на неговиот Facebook профил се во очени фотографии дека тој имал влезено во собранието и дека требало практично да биде во советот кој што ќе одлучува за тој кривично правен настан. Тука секако постои институтот на иземање на поротниците, многу ретко на вистина берам јас во кривичниот суд, може би во неколку само случаи постои кога имаме една таква ситуација поради сомнешот за непристрасно постапување дека тој треба да биде иземен. Меѓутоа да речеме дека судот тоа не го направил, а тој мудро си молчал, тој ќе судел во судечки совет и неговиот глас секако чиста тежина како со гласот на. Значи тоа е чиста случајност. Судијата, да. Значи, таму имаме и поради што сам се откажа. Океј, значи тоа е чиста случајност. Ја го спомнав тортура, вие браните Александра Ристеска. Е сега. Не, јас не ја бранам некој било. Значи, можете од нашите секојдневни објави, на нашите монитори, да прочитате за тортура сите објави. Значи, сите објави тие се и превземани од други портали. Прочитате што се случува во случајот тортура, пак и разговараме понатаму. Јутро тоа не е сега предмет, ајде да збориме за случајноста во судија поротник во случајот 27 април. Овде во тортура имаме нов судија поротник. Значи, дојден е нов судија поротник на местото на тој што си имал фамилиарни здравствени проблеми. Дојдете кај мене во канцеларија, ќе ви докажам дека е партиски војник. Дека е партиски активиста, цела фамилија се партиски активисти.
Па како може по случајна номинација на судија поротник све да се стават партиски активисти? Па затоа што луѓе ние имаме 80% од судиите поротници се партиски додени, со партиски книжки се само додени. А судиите не се така? Тоа не е фактичка состојба, а ние сега збориме за некоја општествена одговорност, морал, етика и ова со никаде, да видиме кај што сме. Меѓутоа, да бидеме искрени, никаде во законот за судови нема децидно наведено дека судијата точно поротник не смее да биде член на политика. Точно. Неговите убедувања во таа смисла. Точно. Ние говориме за непристрасност во постапувањето. Господа. Земете бројките на политичките партии по број на членство, испаѓа дека половина од Македонија. Господа, поставите полека. После тоа, запиши таму. Партиската припадност не му дава на судијата, бака, го забравивме, или на судијата поротник, или на било кој, да не работи професионално. А добро, што критериум има и да не е член на партија? Добро, нема. Столе мора да се вмешам овде, бидејќи имаме контролирање. За судијите важи за поротниците? Важи. И што пишува у кодексот за етика, да може партиски да се... Судија не смее да биде. Добро, го запоставивме судијата во студиото во Штип. Господа. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.